Ова е улицата Максим Горки во населбата Белачишма во Битола. Некаде во средината на ова улица има една стара, древна куќа која знае кога изградена, која целосно е претворена во ателје. Во ова улица се разбира има и други куќи и многу други семејства. Меѓутоа ние тука сме со посебен еден повод да се запознаеме со семејството кое целосно се занимава со копаничарство. Почнав со разбарство професионално од 93-та година со формирањето на Сдруженијето на копаничари, некако тоа ме потикна да се занимавам посериозно. Во 93-та година фирмите пропаѓа, мојата фирма исто беше на работ на згаснување, така да се одлучив моето хоби да прерасне во професија. Тоа беше 93-та година, на пролетта. А Сдруженијето го формиравме во зимата 93-та година. Бевме 5 души ентузијасти. И од тогаш на некој начин, со првата изложба, со колони и така натаму, копаничарството се пресели од Охрид во Битола. Нажал за охриѓани, меѓутоа тоа беше, тоа е стварно сега, после да речеме колку 18 години, 20. Генот го носам најверојатно од дедо ми Јакове, затоа што
Тоа е татко на мајка ми. Во моја табелица немаше човек што може да се нафати да изработи, да речеме, столче или некои елементи од разбој. Тоа тие сергени, ноќви, како ги викат во моја табелица. Ги работеше многу убаво. Тркала за коли праеше и така. Се од дрво, струго имаше многу алати кај него. Имаше сврдли некои и така натаму. Нажалост, ништо не се сочува од тоа. Имам некои сврдли, само мали и така. Од тогаш почнав многу поинтензивно да се занимавам од 93-та година. Поинтензивно, професионално. Го направив ателијето, се викаше Македонска резба. Нажалост, со новиот закон за култура, Македонско не смееше да постои и се трансформира во ателије Пердика. И така имав и за тоа цела историја зашто да се вика Пердика, па рековме дека Пердика е скратеница од некој си имен од моите деца и така натаму. Ми помогна еден многу добар човек по душа во трудот тогаш и така. Остана Пердика, звучно име, убаво, и Пердика се прослави со многу работи после 15 годишнината, сега веќе 18. Во периодот од овие 18 години се изработени многу дела. За помали експонати има скоро во цел свет. Едно време работев експонати за Министерство за култура, за председателот, едниот, другиот, третиот и така натаму. Така да од Леонид Кучма, од Вилијам Пери, од Романо Проди, од кралот на Малезија Конг, председателот екс на Германија Роман Херцог, има Розетна и така натаму. Меѓутоа, сепак подраги ми се иконостасите, заради тоа што јас стално велам иконостасот е вечна изложба. Експонатот кај некој председател, кој што ќе влезе во кабинетот, ќе го види, меѓутоа тоа се многу мал број на луѓе што ќе го видат, а вака црквите се стално отворени и се вечни и постојачки изложби. Дај Боже да живееме многу години. Завршувањето на средното образование, решив да паузирам малце со електрониката и продолжив на Националната академија за уметност во Република Бугарија, во Софија. Возникнува уште од младешки години, уште во седмо одделение, како дете мало, почнав да се занимавам со дрворезба. Почнав да се занимавам со дрворезба, проложив да работам по корените на татко ми. И од тој момент кога по прв пат почнав да работам со глета и со дрво, па се до ден денес работам таа една иста работа, се занимавам. Меѓутоа во моменто се занимавам малце по професионално, заради тоа што таа денес му стана професија и завршив факултет во смерот дрворезба и дрвен дизајн. Истата специјалност и магистрирав. И сега во моменто се занимавам со изградба на црковни интериери, скулптури, дрворезби и најразличен вид скулптури од дрво. Thank you.
целата таа заслуга не е само моја. Во првиот момент, најверојатно е на мојата жена Мирјана, заради тоа што јас не бев голем љубител и не сакав во прво време да цртам композиции, да склопвам елементи од флора, фауна во еден експонат. И пред, мислам, првите години, некаде 3, можда 4 години или 5, таа ги црташе скоро сите работи. Ги црташе, правеше композиција, аз врз база на цртежите на земји резмав. И така и децата мои почнаа и покрај тоа што сите имаме афинитет за цртање. Например, Филип во основно училиште во Свети Климент Охридски ги добиваше сите награди први. Не? Митко исто беше многу добар по цртање и затоа и се случи тоа што се случи. Заврши ја ликовна академија и магистратура и така натаму. Значи, во првиот момент најмногу ми помогна мојата сопруга Мирјана. А како што растеа децата, збораме за мала возраст на деца, Филип и Митко од игра прераснуваа на добри мајстори копаничари. Помалиот син во ателјето Пердика, Филип Крстевски, познат како Вига, повеќе како што ме знаат. Вака, за мене јас ќе кажам дека уште од мали години работам во ова ателје. Мојата прва резба е, како што се сеќавам, во 94-та година. Тогаш беа живиште баба ми и дедо ми. Ги зеав гледа до ателјето на татко ми и заминав во Белица, во Кичево. И кога се вратив, имав направено црква за Свети Наум. И татко ми баш се зачуди дека јас имам талент за резбање. И од тогаш, еве до ден денес, му помагам на татко ми. Работам заедно со него и сум еден од главните мајстори во ателјето Пердика и еден од подобрите мајстори, млади мајстори во Македонија. Ова работа работам заради тоа што ме исполнува и пред се надевам дека некои од нашите деца дека ќе наследат ова работа. Љубовта кон резбата не е само љубов кон ова уметност. Јас од мали нодзе многу награди освоив за цртање, но имам и една друга скриена љубов која се вика музика. И со неа исто така се занимавам во слободното време. За мене можам да кажам дека сум учествувал во изработка на сите иконостаси кои ги правил татко ми. Ова е, мислам, поред 24-ти. До сега
сум направил лично мој 2-3 иконостаси со помош на татко ми, мајка ми, брат ми. Ево во моментот работиме за иконостасот во Австралија во градот Волонгонг, кој другата година треба да се намести. Тоа е голем проект кој ќе ни ги отвори наш вратите да се презентираме во таа држава. Зошто во Македонија веќе сме многу добро докажани и сме најдоброто ателје во Македонија, кој се занимава професионално исклучиво само со дрворезба. Моето работно време започнува во 8:30. Сидам тука во ателјето, прво читам весник, пијам едно кафе кој ми го вари татко ми. Потоа си пуштам добра музика и почнувам да работам. Моето работно време трае до 2:30 часот, потоа одам дома, малце се одморам, па излевам со другарите. А навечер слободното време го користам за да се допишувам со пријатели од мојот круг или да се дружам да пијам кафе, пиво со другар ми што е зад камера, заедно. Во слободното време се занимавам и со музика, како што напоменав. Таа ми е, не знам, од мали нозе во крвта. И во моментот работам на некој нов проект кој се вика Трето моје CD. Ке има неколку песни. Инспирацијата добивам пред се тука во ова ателје. Пишиме заедно со татко ми текстови. Добивам инспирација од музиката што ја слушаме на радио, што ја слушаме заедно. А ритм добиваме преку чекано тиглетото. Почетокот, кога јас почнав да се занимавам, да речем, професионално, децата беа многу мали, меѓутоа, така се случи првата година, дојдов овде во мојот рај, јас ќе го викам во Левени, кај што сме сега. Децата беа на распуст и најмногу што може да прат туфира, тоа со шајка и позадината ја работеа. Многу сакаа да работат, ме гледа мене дека работам. Тоаш го направихме во ателјето тука зад мене. И некако ми даваше овој простор овде кај што сме инспирација. Можда од неба со куќи, со згради заокружен. Од Савајле јано со жената на работа, а јас тука работев по цел ден, децата ке стане, и тие ми помага и така. Децата стана, мислам, како што одминуваше времето, добиваа се потешки и потешки задачи. Така да Филип еднаш ми рече, кога јас ќе направам царски двери, ти само ги преш, ние само споредните работи. И самите на некој начин си се изборија да си прат многу сериозни работи, теми, да речем, елементи црковни од интериерот црковен, од иконостасите, од престолите и така. Инаку, во првиот период која работа, значи 99-та година, сам за 6 години успеав на некој конкурс да заминам во Германија и представав Македонија на светски сајм за интериери. Чудо беше тоа за мене. Јас не верував дека ќе ме прифатат, меѓутоа Филип и мајка му испратија на конкурсот некои фотографи стари, никакви. Јас бев разочаран тоа што ги испратија, меѓутоа тие ме поканија и специјално појдов
ми дозволија штанд, германците така натаму. Бевме со постариот син со Митко. Тоа беше за нас невидена работа. Празник за душата, ме прашаја што очекувам, јас му реков, тоа што очекувам, тоа се стори, бидејќи сум овде присутен, друго ништо не очекувам. На син ми му дада награда, една многу висока, како на најмлад учесник на целиот светски сајам. Имаше 12.000 излагачи од 25 земји. Така да и тоа ми даде еден многу голем поттик. Тоа беше за мене не премија, не лотарија, не знам. Беше кога се видовме кај сме, јас пред тоа имав многу пати од него во Минхен, на 2-30 пати. Меѓутоа, кога се видовме во Сајамот кај сме и спрема со кои луѓе, каква конкуренција од кај нас, мислам околу нас, беше многу, многу интересно и неочекувано. Најголемите бизнисмени, најголемите стручни лица што се мислам што дојдоа да посетат Сајамот и тие што има изложувано, сите идеа кај нас. Ние од цел свет бевме единствени што работиме во Орев. Сите прашуваа дали е Нузбаум, ако е Нузбаум, гледа ако е липа или друг материјал за минува. И за голема среќа тоа беше пред Божик католички и си земаа деланки за здравје, во куќата ги носеа. Јас таа традиција не ја знаев. И така, голем печаток, голем, мислам, голем потик ми даде тоа што бевме во Германија. И за уште понатаму да работим и така и децата тоа многу го прифатија и жената и така. Продолживме со работа. После тоа иконостасот дојде во Крушево. Иконостас може да биде мал, голем, среден и монументален. Ова е монументален, еден од најголемите иконостаси на Балкана. Беше многу голем предизвик. Во меѓувреме работевме и друго, меѓутоа целата таа тајфа што бевме од повеќе луѓе, го работевме иконостасот 8 години. Во 2003 на 100 годишнината од Илинденското востание го преосвети Дедо Стефан со други 5 владици. Чувството беше многу убаво, луѓето задоволни. Така да се одеше од се поголем и поголем проект, посериозен и посериозен. Во тој период работевме и помали проекти заради тоа што луѓето немаа средства да нормално да не пратат. И направивме други помали иконостаси во Слепче, во Светомитрани, во Журче, во Лешок, во Лешочкиот манастир. Во Лешочкиот манастир го изработавме владичкиот престол и певницата и целивалната. Меѓутоа и таму беше нешто ново, се случуваше, например, секој различно го чувствува тоа, како што го чувствував јас дека гарката газел по истите плочи во Крушево, и покрај тоа што црквата била срушена. Например, големо чувство беше кога ги допирав тие предмети искршени од експлозија, пропаднати, искршени, а моравме да ги составиме на некој начин во цртеж за да изработиме нов елемент, потполно ист, никој не може да направи, меѓутоа ние го направивме со поубава резба, го по малку го му дадовме друг драж, меѓутоа лавојте што беа двата носачите на престолот ги склопувавме, тие немаа очи, уста, заби, па бевме стоматолози и така натаму. Многу интересно. Така да секоја година се случува нешто ново. Не сме некои што работиме како да речеме на штанс машина и копираме. Секогаш се случува се е ново, нова и нова тема и заради тоа што заради тоа не исполнува. Ме прашаа кој ќе ми се смачи да од целата работа. Јас му викам никош нема да ми се смачи заради тоа што да, заради тоа што е секогаш различно. Тука пример и околината, инспирација се добива од околина, од убавини, од одмор. И така. Thank you.
како што одминуваше времето, ателијето се ширеше, успесите се редеа и така натаму. Учествувавме досега. Мислам, јас многу сум љубоморен на тоа, пишувам и дневник, ги чувам сите каталози. Учествувавме, јас лично и мојата ателије, на повеќе од 100 изложби, заеднички и самостојни. Во Битола веќе традиционално правиме изложба 6 години од ателијето, секаја година во Центар за култура. Имавме и во последната моја изложба беше во галеријата, уметничката галерија, што ја викаме во Битола, во джамијата. Инаку учествував на многу, на голем број на изложби, како што реков, повеќе од 100. Мислам дека пред неколку години ги избраевме некаде 115 колку беа. На колони учествувам исто така, како нешто ексклузивно на овие ликовни колони. На копаничарските колони бев и организатор на 8-те во Свети Иван Бигорски. Тешка работа е да се организира една колонија, мислам и во сегашни услови тоа уште беше и потешко да не речем, но сепак имаше некој спонзор, ќе даеше по нешто. Пишував и книга «Душата на дрвото». Немаше во Македонија оскуден материјалот, јас најчесто користев српска литература од музеот во Белград. Има доста се прочита таму од традиција, од верувања на копаничарите, од начин на изработка, како работели така натаму. Меѓутоа, сакав да се обидам да направам една книга која ќе му користи и на младите и на старите, да се запознат поќе со копаничарството, со дрвото, со материјалот, со начинот на работа и така натаму. Дури обработував тема кои генерации на луѓе посериозно ја сваќат работата, кои не. Во таа тема сакам само неколку реченици. Исто ќе се повторам од книгата што е напишано. Младите, нажалост, прават некоја инвестиција нивните родители да станат на некој начин копаничари, доаѓат многу кај мене, учат. Голем број се поминаа во ателијето. Меѓутоа, младите се откажуваат веднаш или после неколку месеци, заради тоа што на компјутер му е полесно. Немат талпи кревање, немат материјал прередвање, немат чукање во сочеканото, со гледот и така натаму. Се докаже дека постарите и повозрастните ќе ги заборат апчината, не му требаат лексилиуми, поќе и така натаму, заради тоа што наоѓате некоја смиреност и покрај тоа што многу нерви и многу трпение сака резбарството. Книгата што ја издадов е поклон и в целата, не се продаваше како, не ми беше целта да заработам некои материјални средства и така. Инаку награди имаме многу од ателијето. Бев и најуспешен битолчанец од областта на културата. Ми беше многу драго. Добивавме плакети, награди, пофалници. Секогаш се уфрлуваме во некои организации што се за помош на некои деца, заедно со син ми, со Филип. Тој обично организира такви работи, манифестации. Помагаме колку што можеме парично. Ако не можеме парично, поклонуваме некоја резба, по тие продавате, материализирате и така натаму. Инаку на колоните, овие кај шо бев во Кавадарци, на колонијата на Жополе сум стално присутен. Таму е вистина интересно, тие сите ликовни уметници. Јас малку ги разбудував на Сабајле со чекањето на чеканот. Поминаа веќе во овој период повеќе иконостаси, ама така во некој сум, да речем, незалјубен, меѓутоа ми беше многу тешко кога ги изнесував од ателијето. Тие, да речеме, во Смилево иконостасот исто така голем,
и во Жуче е мал, меѓутоа и во Жуче и во Смилево така досега нема осетена некоја тегоба. Меѓутоа кога ги однесовме работите од ателјето, кога се испразни, ми беше така малку вознемирена душата наредните денови кога оде во ателјето. Во Жуче дојде многу во иконостасот, мислам, спрема мене. Имаше многу убави сцени, мали, ситни, заради тоа што иконостасот е 2,70 метри. Меѓутоа потоа се префрливме на поголема тема во Смилево. Во Смилево е прекрасно место, манастирот Свети Петар и Павле е на чудесно место. Смилевчани имат направено многу убав нов, обновен манастир, комплетно со конаци. И на него работевме доста време. Во Смилево исто така ми е драг иконостасот, како сите иконостаси до сега. Меѓутоа, последно, после Смилево што работевме, беше иконостасот во Кичево, кај што, да речем, до сега покажавме многу голема историја. Црквата има посебно значење за нас. Јас сум од Белица, од Кичевскиот крај. Децата се крстени во црквата Свети Петар и Павле, кај што е иконостасот. Свештениците познати, во Кичево сите роднини и пријатели, така дадовме, да речем, се од нас што можеме да дајме. И сакавме да направиме вистина нешто најубо што знаеме и умееме. Инаку во Кичево беше многу драго. Ми честита сите, дедо Стефан беше главен на осветувањето. Имаше уште пет владици други, свештениците, роднини, пријатели од Кичево и така. Многу убаво се чувствував и секогаш и сега кога ќе појдам одам веќе 5-6 пати после тоа, многу ми е пријатно, многу ми е убаво, меѓутоа ателјето ми е празно. Голема желба имавме, на некој начин ги освоивме центрите во Македонија. Со Кнежински манастир, например, не го спомнав, манастирот Свети Петар и Павле во Смилево, Крушево, иконостасот, Свето Петка во Цапари, заеднички го работевме, Кркардаш битова и така натаму. Голема желба беше да излеземе надвор во светот. Со експонати веќе го освоивме и светот, да речем, меѓутоа беше голема желба да се направи иконостас во Австралија или во Америка, па успеавме во Австралија. Црквата е Свети Димитри Солунски во Волонгонг. После 10-та година, до 9-та година се договаравме, на 10-та година веќе го договоривме иконостасот да работам јас. Ако трпна работа беше измени, телефони, авиони и така натаму, меѓутоа јас појдов лично таму и се договоривме за иконостасот во Волонгонг, што ми представа големо задоволство и сметаме дека вистина ќе направиме добро и за црквата, и за нас, и за реклама и така натаму, заедно со тајфата, со работниците. Морам да спомнам и нив, неизбежно е заради тоа што јас како единка не би можел ништо да направам без нив. Филип, помалиот син Крестевски, тој веќе е вработен во ателјето и работи професионално, се занимава со резбарство. Витко е единствен магистар по древорезба. Тоа беше многу голема инвестиција за мојата семејство, што направивме, тоа што плаќавме школарини и така натаму. Меѓутоа тоа се враќа се на некој начин, затоа што добивме квалитетен човек кој што вистина се познава работата, донесе нови идеи, нови правци. И со тоа само се усовршува ателјето, мислам, инвестицијата ќе се забори.
жената во секој случај таа секогаш е вклучена тука со, со проекти, со цртежи, таа се занимава после пладне од работа кој ќе дојде. Неизбежно е да кажам, Апостол Кенковски ми е еден од главните соработници. Тоа веќе 10 години ме прати со заедно со Пеци Петар Илиевски. На жалост ми почина Цане Чавдаровски Александар во од Брусник. Тој ми беше еден многу добар пријател, од кој што вистина имаше што да се научи во скулптура, во смисла на изработка на ликови, на елементи, да речем од орли, птици, соплина, коњи, коњски глави. Чудо човек. Меѓутоа сега го замена неговиот син Борче, добро се вклопва во екипата. Инаку имаме многу, многу други соработници од дограмаджи, од луѓе што работат на Торно, луѓе што ни вршат транспорт, превоз, нури од Девар што ни стално не снабдува со добар сушен материјал, така да немаме проблеми, имам голема сигурност во него, со кој почнам со него да се занимавам и од кај него купувам материјалот. И така да ни се исполни една животна желба, што сонвавме да појдеме во Австралија и да направиме нешто. Јас на луѓето им ветив дека не одам само за мене, одам заради децата. Смисълот на реченицата беше дека јас, ако беше за мене, моите веќе се, јас сум возрело доба на години, сакам да покажем и сигурен сум дека ќе направим убав иконостас, да се отвори патот и за моите деца, и за целата тајфа, за целата екипа што работиме, и дека луѓето ќе бидат здрави, живи, задоволни после уште колку, уште 18 месеци остане. Со семејството Крстевски требаше да се дружиме уште некое време. Меѓутоа во викендичката во Олевени дојдоа гости. Сакавме да му оставиме на семејството да се подружи малку со гости. На Пепе свесни дека исто така треба дружењето да го завршиме, зашто целото семејство го очекува уште многу, многу работа.